27 системи за асистенција и опционално управување на сите тркала. Без оглед на бројот на седиштата, каросеријата е долга 4,72 метри, има 18 сантиметри оддалеченост од плото, со пократка надворешност доби поголема внатрешна должина, а вкупната тежина во однос на претходната генерација е намалена за 215 килограми. Во зависност од бројот на седиштата, волуменот на багажникот варира помеѓу 159 литри и 1818 литри, додека средниот ред може да се лизга 22 сантиметри. Интериерот е силна страна на Рено, каде со употреба префинети материјали и внимателно завршна обработка, внатрешноста делува отмено. Просторноста ја акцентира и најголемиот панорамски покрив на пазарот со површина од 1 квадратен метар. Дури и почетната верзија, Tekno, има кокпит со два екрани. Предвозачот е хоризонтален, а централниот е вертикално поставен. Инструментите и податоците неопходни за возењето се проектираат на површина од 12,3 инчи, додека за инфозабавниот систем е задолжен централниот дисплеј од 12 инчи. Како опција е достапен и head-up дисплеј од 9,3 инчи. За движењето задолжен е хибриден погон. На почетокот понудена е само една опција. E-Tech Full Hybrid 200 се состои од трицилиндричен турбобензински мотор и две електрични единици. 1,2-литарскиот мотор со согорување испорачува 131 коњска сила и 205